Денеска е голем ден, кој со светли букви ќе биде запишан во историјата на нашата држава. Пред пратениците се наоѓа предлогот за ратификација на Северноатлантскиот договор за пристапување на Република Северна Македонија во НАТО Алијансата. Ги повикувам сите 120 пратеници во собранието на Република Северна Македонија да бидат на висината на одговорноста што овој историски ден им ја носи. Да се обединат околу она што значи остварување на една од двете стратешки цели, поставени уште од независноста од далечната 1991 година и денеска да го подржат. Сите добро знаеме дека не беше лесно. Постигнавме договор прво со Бугарија, а потоа со Грција и донесовме тешки одлуки. 610.000 граѓани од нас излегоа на референдум и заокружија за, од вкупно 660.000 граѓани кои што гласаа на референдумот. Ниту една друга политичка идеја или опција не добила повеќе гласови во историјата на независноста досега. Нашиот народ превземе големи чекори да надмине режим изолација и после тоа да се исправи гордо како пријател на своите соседи. Еве, денес во собранието верификуваме дека вредеше.